Луѓето со висок крвен притисок треба особено да внимаваат на вечерата, бидејќи последниот оброк во денот може директно да влијае врз ноќната регулација на крвниот притисок и здравјето на срцето. Експертите советуваат вечерниот оброк да биде лесен, хранливо богат и со ниска содржина на натриум. Наместо тешка и солена храна, фокусот треба да биде на намирници богати со калиум, калциум и магнезиум, минерали што помагаат во опуштање на крвните садови и подобра циркулација. Најдобар избор се зеленчуци како спанаќ, келј, брокула и пиперки, кои природно помагаат во исфрлање на вишокот натриум од организмот. Во комбинација со тоа, се препорачуваат посни протеини како лосос, пилешко или мисиркино бело месо без кожа, како и растителни извори на протеини како леќа и наут. Лососот е особено корисен поради омега-3 масните киселини, кои придонесуваат за здравје на срцето и намалување на воспалителните процеси. Според нутриционистите, избегнувањето преработена и пресолена храна навечер може значително да помогне во контролата на хипертензијата. Со правилен избор на вечера, контролата на крвниот притисок може да започне уште денес, директно од вашата кујна. Пиперките се едни од најпопуларните намирници во светските кујни, а освен што се вкусни во салати, полнети или печени, тие се исклучително хранлива храна со бројни здравствени придобивки. Нивната боја открива колку се зрели. Зелените пиперки имаат поблаго горчлив вкус, додека со зреењето стануваат жолти, портокалови или црвени и добиваат посладок вкус. Пиперките се богат извор на железо и витамин С, комбинација што е особено важна бидејќи витаминот С ја подобрува апсорпцијата на железото во организмот. Токму затоа се препорачуваат како природна поддршка во превенцијата од анемија, особено кај деца, жени во репродуктивен период и бремени жени. Овој зеленчук е преполн со антиоксиданти како витамините А и С, бета-каротен и фенолни соединенија, кои помагаат во заштита на клетките од оштетување и можат да го намалат ризикот од воспалителни процеси, срцеви заболувања и одредени невролошки нарушувања. Според истражувањата, жолтата пиперка има најсилна антиоксидантна активност. Покрај тоа, пиперките содржат бета-криптоксантин, кверцетин и лутеолин, соединенија со силно антиинфламаторно дејство. Тие можат да помогнат во ублажување на воспаленијата и непријатностите поврзани со артритис, поради што експертите препорачуваат почеста консумација кај лицата со оваа состојба. Без разлика дали ги јадете свежи, печени или полнети, пиперките се вкусен и едноставен начин да внесете повеќе витамини и заштитни хранливи материи во секојдневната исхрана.